Во периодот кој доаѓа, Република Македонија ќе го полага тестот на капацитетот и зрелост. Фер и демократски избори се еден од условите по кои ќе не вреднуваат и оценуваат. Затоа, ги повикувам сите учесници во предстојната председателска изборна трка. Политичките партии и вас, граѓаните, да направиме максимални заложби, Република Македонија да добие уште едни избори, какви што и доликуваат на европска демократска држава,